Почитувани, тортурата врз вработените на Еурокомпозит продолжува со појак интензитет. Според наши сознанија, спротивно на волјата на синдикатот, кој минатата недела се изјасни дека 8 од 11 погони се за штрајк, под притисок на директорот, ова загарантирано право на вработените им е скратено. Срамно е во 21. век директорот да се заканува на вработените да не штрајкуваат. Исплатата на сработените плати се уценува со одржувањето на штрајкот, иако синдикалците имаат договор за 45 дена да се исплатат три плати. Но ништо од тоа. Ангажирана е приватна агенција за обезбедување, само четири стражари останаа на своите позиции, а другите се повлечени. За жал, нови договори за работа нема, фирмата сѐ повеќе тоне, а вработените секојдневно се соочуваат со нови притисоци. Го повикуваме вицепремиерот Кочо Ангјушев, кој во четврток ќе доаѓа во Прилеп да ја отвори германската инвестиција Акомпласт, инаку дело на ВМРО-ДПМНЕ, да дојде во Еурокомпозит и на вработените да им ги исплати загарантираните плати. Ви благодарам.